Туризмот на Бугарското крајбрежје на Црното море од година во година соборува рекорди. За само две децении по паѓањето на социјализмот, кај нашиот источен сосед, оваа стопанска гранка доживува вистински препород. Летувалиштата Сончев брег, Златните песоци и во населените места блескаат со нови екстра луксузни објекти. Забавата е според европски стандарди, но со балкански шмек. Цените се убедливо најприфатливи за најдобрите туристи со поплиток џеп. Истовремено, или во една смена на Црноморското крајбрежје, летуваат помеѓу 200 и 400 туристи од Македонија, иако во поедини периоди таа граница се надминува. Најчеста дестинација се Поморје, Несебар, Созопол, Поморско. И бидејќи кај нас ретко кој може да си пружи уживање за 2000 евра во луксузни хотели со четири или пет звездички, мнозинството се одлучуваат за приватно сместување кое дневно чини од 6 до 10 евра за едно лице и прехранување во ресторантите и пицерите, во кои цените се приближно исти со оние во кочанското угостителство. Нашите туристи не се одушевени од одморот во Бугарија, кога се во прашање плажите, разбрануваното море и долгото патување. Во приватно сместување стандардите се променливи. Најголема предност овде се цените и тоа што гостите и домаќините се разбираат и лесно комуницираат. Младите најмногу ги привлекува забавата.